шоуто М2. Любка. Здраво, Любка, како си? Здраво, здраво, одлично. Кажи ми, што за тебе одбележа, пошто оваа година ја одбележа за тебе? А, оваа година не ли успеав да влизам во 10 финалисти на М2 по Драгата Поцеса и многу ме е мило поради тоа, нели моите две песни, кога сум се грее плачам и преработката со Ламбе. Или други работи што се надвор од музичкиот план. Ке ни раскажеш некоја од тие надвор од музичкиот план? Не знам повеќе се. Еве летото ми беше така еден одличен предизвик што никогаш не сум го доживела. 3 месеци бев на Скиатос, на остров во Грција. Одлично си поминав. Не мислав дека така ќе биде, како што планирав, ама е нели си кој не планираното испаѓа најубаво и одлично. Ќе памтиш ли 2011 како година која ти овозможи влез во музиката? Точно, да. Оваа година баш испадна како, не знам, како отскочна даска за да се пробијам во музиката, на нашата естрада и нема да запрам тога како што. Значи во 2012 очекуваме многу повеќе песни, па дури и албум. Точно така, во 2011 ќе има еден бран. Кажи ми, која е твојата новогодишна желба? Епа, ако ја кажам, нема да биде исполнета. Желба, не знам, немам нешто. Единствено, да бидам задоволна и срекна во се што правам. Каде ќе дочекаш нови? Новата година ќе дочекам во Маврово и на скијање. И... Значи приватно? Приватно, да. Кажи ми, дали веруваш во Дедо Мраз? Во Дедо Мраз? Да. Се уште. И што би сакала да ти донесе? Сакам... Па добро, баба ми цикало ќе ми донесе пакетче. Сакам... Ма, материално нешто нема ме задоволи. Кој бил најдобриот подарок за тебе за нова година? Што ќе го донел Дедо Мраз? Што што кажа пакетчињата на баба ми. Фала ти, Любка, една честитка за нова година на гледачите на Sky Sonic. Сакам да бидат најсрекни, најнасмејани, најрасположени и да уживаат во секој ден. Од новата 2012. Победникот на М2 продукција. До мене е Филип Божиновски. Здраво, Филип, како си? Здраво, супер сум на ова предновогодишна журка, многу е добро. Кажи ми, пошто ќе памтиш 2011? 2011 ќе памтам по тоа што се пробив на македонската естрада, имам два сингла, направив еден спот, победив на М2 продукција шоуто што организираше заедно со Тимо Вајл и исто така ќе памтам по победата на Скопскиот фестивал Еврофест. Значи, само побави нешто. Така. Кажи ми, што од овие ти остави најголем впечаток? Па ти беше едноставно најдраго? Најдраго ми беше што го остварив мојот животен сон, значи што победив на М2 проектот по Трага под Звезда и дека работам со една од најголемите продукции во Македонија. Значи, 2011 ти ја донесе популярност. Така, точно така. Кажи ми, кои се плановите за 2012? Што очекуваш? Од 2012 година очекувам, значи, да ми биде исто така плодна, како и 2011. Да стоим на продукција, да вадиме нови песни, да снимаме нови спотови и здравје, да се извади албумот. Која е твојата новогодишна желба? Новогодишна желба? Па немам некоја посебна новогодишна желба, него посакуваме да, како што кажа, да ми иде 2012 исто така добра како 2011. Да ти донесе некоја една во милион? Па не, веќе имам една во милион, не ми треба. Ја поздравиме си? Да, еве, ја поздравувам. Нема да откриеме? Не, ајде, не, нека биде тајна. Добро, кажи ми, а каде ќе ја дочекаш новата година? Новата година, значи, приватно, со најблиските, нема да биде работно, значи, нема никакви планови за тоа, приватно, со најблиските, негде ќе се отиде. Веруваш ли во Дедо Мраз? Верував како мал, се, а више не.
Значи нема да посакаш ништо да ти донесе? Од Дедомраз не, само од Господ. И што ќе посакаш? Како што кажа, да ми биде исто така плодна 2012 како 2011, исто така ти посакувам и тебе многу добра кариера во 2012. Ајде една еден поздрав до гледачите на Sky Selection и честитка за нова година. Поздрав до гледачите на Sky Selection, срекна нова година, срекни Божекни празници и останете така позитивни со најдобрата телевизија Skynet. Ајде останете добри. Не значи дека си среќен со тоа што си бога, парите се како жена, не ја работиш ти бега, паре среќа, љубов, парите, еден ти ќе ги не имаш. Идеме вака! Смееше да се пропушти. И со ова завршуваме за денес и за оваа година. Голема благодарност до Студио 5, кој ми овозможија вечерва да изгледам вака. И сега ве оставам со новогодишната програма на Skynet и Skynet Plus. Убаво поминете, каде и да бидете вечерва. Чао!